За време и по Великденските празници, луѓето се склони да претеруваат со храна и алкохол. Јадењето на голема количина на јајца и месо може да ги сензибилизира органите за варење и да предизвика штета на организмот, вели доктор Андон Чибишев. За луѓето кои во моментов се заразени со коронавирусот или оние кои се во пост-ковид состојба, вели посебни препораки нема, но важно е сите да внимаваат при конзумирањето на алкохол и масноти од животинско потекло. Несувањето на поголема количина на алкохол и кај здрави, а посебно кај болни или кај постковид состојби може да доведе до одредени компликации кои што можат дури во некој случај сериозно да го загрозат здравјето. Затоа посебна внимателност со внесување на алкохол, да внимаваат со внесувањето на храна со животински маслоти, да внесуваат внимаваат при внесување на јајца, значи јајцата нели содржат прилично многу голема количина на холестерол и тоа може нели сериозно да ги предизвика некои механизми во организмот кои што може да им направат здравствени проблеми. Наглото конзумирање на храна од животинско потекло и во големи количини по Великденскиот пост може да предизвика калориска шок бомба за организмот, вели доктор Чибишев. Потенцира дека умерената исхрана е начин да се избегнат овие здравствени проблеми, поради кои граѓаните понекогаш бараат медицинска помош. Внимателно со внесување на храна, покрај тоа што може да се надразни желудникот или нели да поминеме со еден обичен гастритис или со едно обично воспаление на цревата кое што би поминало за ден два, може да се случи да се добијат и посериозни пореметувања на здравјето. Доктор Чибишев препорачува секојдневно конзумирање на овошје и зеленчук, кое благопријатно делува на општата здравствена состојба на организмот.